10 јануари е 10-тиот ден во годината според Григоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 355 дена. 1863 година, во Лондон, Велика Британија, е пуштена во работа првата подземна железница или метро во светот. 1897 година е роден Методија Шаторов Шарло, македонски комунист и национален деец. Како долгогодишен активист во комунистичкото движење, Шарло непосредно пред Втората светска војна доаѓа на чело на Покраинскиот комитет на Комунистичката партија на Југославија за Македонија и на почетокот од бугарската окупација на Вардарска Македонија ја приклучува Македонската комунистичка организација кон Бугарската работничка партија. 1950 година е роден Вецко Домазетовски, македонски есеист, критичар и книжевен теоретичар, член на Друштвото на писатели на Македонија од 1982 година. Автор е на книгите „Структурата на македонскиот роман“ и „Студии и согледби“. 1994 година, Владата на Република Македонија донесе одлука за пристапување на Република Македонија кон Конвенцијата за меѓународен превоз со железница од 1980 година. 1996 година, генералниот секретар на Обединетите нации Кофи Анан ја посети Република Македонија. 1996 година, Република Македонија и Европската Унија воспоставија дипломатски односи. 1999 година, во Скопје почина Симон Дракул, македонски писател, литературен преведувач, публицист, филмски сценарист, историограф. Меѓу најзначајните негови дела се романот „Белата долина“, театрологијата или „Смрт“, монодрамата „Апостол војвода“ и други дела. Роден е во селото Лазарополе, Гостиварско, на 28 декември 1930 година.